Тимот на Брегалница имаше одлични подготовки кои беа надополнети со повеќе пријателски контролни средби. Можеби резултатите не беа на потребното ниво, но затоа пак искуството од сите тие натпревари беше корисно за младите играчи да добијат самодоверба пред првенствените тешки искушенија. Стручен штаб на чело со Емил Грнев секогаш се нагласува младоста на играчите како императив за напредокот на Брегалница, во која со неколку новодојдени играчи се очекуваат добри резултати во текот на долгата и жешка фудбалска есен. Тимот на Брегалница денес ќе има последната контролна средба, која ќе биде еден вид генералка пред стартот на првенството на гости кај тимот на Скопје. Според информацијата од спортскиот директор Елмир Мандак, ново име во редовите на штипските плави е Ѓорги Марков, играч од средината на теренот, кој доаѓа од Струмичка Беласица. Директорот Елмир Мандак нагласи дека на радарот на Брегалница има уште двајца, тројца играчи, чии имиња и формалности ќе се средат во текот на идната недела. Првенството во Втората лига Исток ќе започне на 18 август, ќе се игра трокружно. Прваците од двете втори лиги, Исток и Запад, влегуваат во Првата лига, а второпласираните екипи ќе играат бараж, по кој победникот ќе игра дополнителен бараж меч со третиот од позади во Првата лига. Брегалница во првото коло ќе гостува на тимот на Вардар во Неготино. Во второто коло ќе биде домаќин на Партизан Обрашани, а во третото коло ќе гостува на Хит-Гол во Пекчево. Есенскиот дел ќе се игра до 24 ноември, кога во тоа 14-то коло Брегалница ќе биде домаќин на екипата на Тиквеш од Кавадарци.